Во должина од 400 метри се гради комплетно ново минор корито на градската река во прилепка и населбата Ѓокдере. Инвестицијата е тешка 300.000 евра, а таа е завршен дел од проектот на првата фаза за замена на канализационната мрежа во Прилеп. Проект кој се вкупно чинеше 6,2 милиони евра, а беа заменети 23 километри канализациони цевки. Со овој проект Прилеп и прилепчани добиваат многу, не само од естетски и од еколошки карактер, со ова ќе се направи и ќе се намали наригувањето на материјал во централното градско подрачје, а со тоа ќе се овозможи подобар проток на вода кога имаме поголеми врнежи, кога имаме поплави, тогаш целосно ќе остане мајор коритото на градската река да ги прима тие води. Градската река за прв пат во овој дел од Прилеп добива уредено корито. И тоа беше голема желба и барање на жителите од овој район. Од општината истакнаа дека во теке е чистење и на коритото на градската река во низиниот долен дел на излезот од градот. А ние, како локална самоуправа, имаме објавено тендер, избрана е фирма и веќе работи на долниот дел, тоа е на потегот од димот на Редникот, на кај сточниот пазар, со цел да се симни коритото на градската река, каде што исто така се правеа поголеми проблеми кога имавме поројни дождови. Со тоа протокот на вода по коритото на градската река ќе биде побезбеден побрз, а од друга страна и од естетски аспект ќе се среди целиот потек на речното корито во должина од неколку километри, бидејќи се изградија примарните канализација, односно главните колектори кои врват во самото корито на градската река. Наредните фази, откако ќе заврши изградбата на канализационните системи, пречистителните станици, ќе имаме комплетно уредување на коритото на градската река во целиот потек. Наскоро требало да започне и чистењето на коритото на Дабнички канал, кој се влева во градската река токму на ова место каде што сега се гради новото минор корито.